Денеска започна постапката за гасење на печките во Југохром од Јегуновце. Од ноќеска на полноќ комбинатот комплетно престанува со работа. Ова следи побарањето за затварање на Инспекторатот за животна средина по истекувањето на рокот за поставување филтри. Што ќе се случува со 700-тината вработени, допрва ќе се одлучува, информира генералниот директор на Југохром Васко Скендеровски. Ние почитуваме таа одлука, дека влада вчера не донесе нова одлука на нејзината седмица, така да веќе од ноќеска започна постапката за гасење на печките. И од утре, односно од денес вечер на полнок, печките ќе бидат сосема изгаснати. А што се месат со работниците, што што не ставаше некој сигурно бедонник, имаме состанок со менеджментот и ќе одлучиме што понатака. Министерот за животна средина Башки Мамети истакна дека ова била тешка одлука поради големиот број вработени, но сепак требало да се води сметка за доброто на сите граѓани. Не било лесно да се иницира ваква одлука, имајќи ја предвид социјалната компонента и важноста која што ја има работата на овој комбинат за вработените во фабриката, меѓутоа за нас пред се е најважно здравјето на граѓаните. На 31 октомври истече двегодишниот рок кој во ноември 2014-та беше даден за поставување филтри. Скендеровски истакна и дека дури во јули годинава ја добиле градежната дозвола и од тогаш интензивно работеле, но побара уште едно пролонгирање на рокот за 18 месеци за комплетно завршување на работите.